operi baliti na pamet. Не знам, повеќе ми е во срце операта, во секој случај. А каде ќе завршам, дали во забавната музика или во пинската, тоа се уште не се знае, меѓутоа сепак верувам дека во операта ќе биде. Експериментира, да, јас се усеќам. Добро, таму може би во вистинска форма ќе одработи својата професија, меѓутоа на поредно молим те прави хитови. Секако ќе ми има од време на време. Така. Сепак сега си во комбинација со Григор Копров, така? Да. Како соработката? Таму рече во комбинација, може погрешно се сватила. А ти во добро време. Не знам, јас кажам Ми ради комбинација Динас каза тоа. Да, јас кажав, не знам, нека ме одговори соодветно на. Во соработка дефинитивно. Или ќе бидува нов трач или не знам, на 20 почитна ради се. Екипа на АБ канал ќе провери. Добро. Таблоидите едва чекаат нов трач, меѓутоа се на ние се знаеме како се движат работите, поготово господинот Купров кој стално нагласува дека многу ме сака како ќерка, без разлика на тоа што сум му соработник. Сомнителена. Што ми нагласува цело време? Сомнителена. Ке ме посилуј. Да. Во соработка сме, одлична соработка во последниве година дена би можела да кажам. Да, па точно година дена соработуваме од минатиот Охридфест. Дефинитивно маестро во својата работа. Од секогаш што го нарекувала хитмейкер. И тоа е. Тоа е, дефинитивно. Да. Мислам дека секоја песна што он ми ја направи во последнива година дена, имаше барем недела дена прво место по радиостаниците, по телевизискиве станици. Таа со дожд од мојата омилена која направи, исто Копров? Исто Копров, да. Готово, му симнувам капа, па не знам кој пат. Ај, добро се потетив да го поканеме за гостин. Може преко тима да ургираме. Секако. Бидеќи комбинација. А можна и да не гледам моментот, баш кога доаѓа права ми се јави. И му викам, се брзам за моја мисија. Ке се чуеме подоцна. И ви знаетме дека не гледа, немаше вака да зборуваме. Добро, ајде да слушнеме најновата песна. Баш сум желна да те слушнам повторно, и тоа ќе го направиме тука во нашето студио. Ке се опуштиме, ке уживаме, а потоа ќе зборуваме за уште многу нешто. Важи? Важи. Ако не во режијата се подготвено, јас ке замолам да стартуваме. Тебе на првот
Направи на разнежни секој се најде во песната, посебна Ана. Призна се, Ана, молим. Признавам, Иве. Не остави без зборови. Признавам, многу да не е писана. Признавам, како беше. Не, така е, тоа нема таква интонација. Вижбај, тоа што треба. Тива, нешто изгледа така. Има еден колега тамо од кај тива од оперите, што е посебен симпатичен. Па така вижбаат кога немаат, кога има здудовно. Преди скачање, после скачање. Не пред камери, ама после ми се ќе распрашам кој е колегата. Може, може. Ете, така важи. Слушай, кој е таму најлубав тоа? А, така. Дар тоа работа тука во вкус. Не знам дали мене ми е најлубав. Сега, јас вака малку така. Малку така се дистанцираш од нас, тоа така. Добре, ајде малку да закачнем Ана, меѓутоа бидејќи така се оживи и вика Марија, не се пак неиздена да прашам. Дали ќе може да продолжиме нормално? Сепак може. Може. Добре, Надя, имаш ли време за приватен живот? Значи, посветена си на музиката, максимално работиш на себе.